на 15! Добро бе, ало, ало, слушај ме. Па добро, нели ти реку 100 пати портокаловата врска да ми ја оставиш за на работа? И заличуе да и ваа удара на портокалова, ама не е портокалова. Како шо би, сабајле не може да влезам на работа, не ми пуштаа. Абе, имаме ни пропусници сега, бе, си имаме ни тајни знаци, лозинки. И дај виќе купи таму уште една портокалова таму да, кога ме преперуиш, да можам нормално да идам на работа, ајде. Ајде, тропа некој, ајде, чао. Да? Здраво. Добар ден. Добар ден. Ја дојдов за да работа да ме примите. А од кај сте? Од општински комитет ме пратива. Аха. Кажи лозинка. Лозинка? Оранж. Уи, оранж. Добро, видо ја одма по кошулата портокалова. Сега, ама право да ти кажам, воа врската ме збуни, оти гледам портокалова, ама има и црно и сиви шарки, подебели, потанки. А, оваа башната, па таа е, уствари, овие помаранџестите што се штрафти, тоа се чинови. Гледаш како ги има овие. Оваа ми од дедо ми, он беше генерал војвода у пензија и ми ја остави мене после. Име и презиме? Веќе да. Миле Паника. Миле Паника, ентер. Добро. Кажи ми, шо има завршено? Нешто си работел, ајде, тоа шо има завршено, рипни го. Сум работел, како не, ја работев у војска, работев 7 години. Војска? Да. И имам бенефициран стаж. Јас сум воен инвалид. Ау, ако смеам да прашам, од шо, како? Па, операција имав една, ми ги извадива тестисите. Абе, речи слободно, јајцата, тестисите. Наши сме тука, шо? Јајцата е добро, јајцата ми ги извадива. И како шо? Од шо ти ги извадија јајца? Како? На задача која беше ова конфликтот, војнава, и ме прати тамо тој, да ја војник исполнуем задачи све, и вика, иди тамо, тој тенкот дигни го у воздух. И ја отидов, ама сам, знаеш како ти е, се дига, дигам, дигам, тоа тенкот тежок, не се додигува и јајцата кила ме фатија волкави и немаше спас, мораше да ме оперисаат. Таксират, те шо да правиме? Види, стварно не важиме како партија со муда, со јајца, што викат, ама ни тама работа, ако не можеме за еден двојца да најдеме, и така ли? Па така и ми рекоа мене дека ќе најдеме, не може сите. Тоа уопште да не секира, само да побарам јас тука, да видам каде има празни места. Е, еве, има НАТО и Европска унија. Поубаво здравје. Супер, е, НАТО, супер. Еве, тука пишам НАТО и ЕУ. Миле беше, така? Да, Миле. Миле, пиши Миле, јајца пиши. Да ти текне дека за мене. Миле, јајца. И кога да дојам сега да работа? Е, па, Миле, од утре од 12 сатот може да идеш на работа. Од утре од 12, добро, бе. А зашто од 12? Па нели владава, ние у влада работиме по 17 сата цел ден, нели од 8, зашто од 12? Абе, Миле, тоа е за пред народот, ти текнува ли? А ние заработуваме, уствари, од 8:30. Ама, право да ти кажам, ние од 8:30 до 12 ги чешеме јајцата. А ти шо ќе правиш? А да дојдам ја ипак малце, да шефот да му помогнам? Ти знаеш ли колкава е редицата кај шефот, бе? Ја не можам да дојдам на ред таму, ти нов. К15!